Додека Кёнигсег од петни жили се труди на Бугати да му ја зеде титулата најбрз на светот, пристигнаа вести за појавувањето на уште еден претендент за истото. Овој пат американски, од компанијата со чудно име Сингер, лоцирана во Лос Анџелес. Означен како 21C, веќе еден поглед на овој ултраспортист е доволен за да се сфати дека може да стане новиот шампион. Изгледот му е неверојатно атрактивен и потсетува на болид од Ле Ман серијата. Посебно плени задниот дел со поврзаните лед светла и масивниот спојлер. Витката силуета ги наговестува неговите 1250 хибридни коњски сили, но и перформансите. А тие едноставно оставаат без див. Сингер 21C забрзува до 100 километри на час за едвај 1,9 секунди, а максималната брзина му изнесува 432 километри на час. Според американците, располага со 2,9 литарски V8 Twin Turbo мотор од сопствена конструкција кој се врти до 11.000 пати во минута. Менувачот е седумстепен секвенционален, а двата електромотора напред му обезбедуваат погон на сите четири тркала. При неговото конструирање се користени врвни технологии како што се јагленородните влакна и компоненти добиени со 3D печатење, заради што е тежок само 1250 килограми. За идеален распоред на тежината, двете седишта се сместени едно зад друго. Во план е производство на ограничена серија од 80 примероци по цена која не може да се претпостави колку ќе биде висока.